Наистина вчера се случи едно грозно, огромно, тешко невреме во Струмица, каде што наврна 64 литри на метар квадратен во време трајање од 1 час, толку колку што траеше невремето. Овде би сакал да упатам благодарност за сите општински служби, овде мислам на територијалната противпожарна единица, кои до неколку часа после полнок постапуваа по пријавите од страна на граѓаните, пред се мислам на испумпување на водата. Секако до вработените во комуналец Струмица, кои што постојано од почетокот на времето ја следаа ситуацијата, потоа постапуваа во расчистување на градот, во реагирање на критичните точки за испуштање, односно истекување на водата и секако на секторот за внатрешни работи Струмица, кој што токму во тој период од 1 час во комуникација со сите нас ги превентивно затворија одредени делници од градот кои што може да бидат критични, а со тоа се превенираше и предизвикување на поголеми материјални штети. Во текот на вчерашниот ден сите служби постапуваа по над 70-тина пријави од граѓани. Од информациите кои што денес ги имам, се работи веќе на расчистување на песок, такалта, истечена е целата вода за 1 час и помалку од 1 час по завршувањето на невремето, што значи дека атмосферската канализација и сите активности кои што ги превземаме, особено едно од најважните, темелно чистење на коритото на река Таркања, кој што ни е клучна при акумулација на таквата атмосферска вода за истекување на градот, функционира. Најголеми предизвици ни беа пониските делови од градот, што е факт. И денеска разговаравме со Комисијата за процена на штети, ќе бидат разгледувани барањата, граѓаните, овде апелирам да пријавуваат доколку имаат предизвикани материјални штети, без разлика на обемот на штетата, секое барање ќе биде разгледувано од страна на Комисијата. Јас сосема ги разбирам граѓаните за одредени реакции, при тоа при утврдувањето на штетите и при разгледувањето на барањата, едногласно сите членови на Комисијата се согласи дека таму каде што ќе биде утврдено дека одреден граѓан има узурпиран дел од државното земјиште, дали станува збор за земјоделско, дали станува збор за градежно земјиште, пред се мислам на канавките, истото барање ќе биде отфрлено, одбиено и таквата узурпација ќе биде пријавена до локалната, до општинската инспекција, а секако тука очекувам и ќе го отвориме како прашање во рамки на локалниот совет за превенција, државното јавното правобранителство, да со заедничка соработка превенираме некакви идни штети при евентуални такви временски непогоди каква што ни се случи вчера. Во пријави, колку граѓани, колку семејства има пријавено и што најчесто е, да речеме, погодено од вчерашното невреме? Пријавите од вчера, до сега уште пријавуваат граѓаните штети, верувам дека во наредните денови ќе се пријавуваат материјалните штети. Пријавите во однос на вчерашниот ден за време на невремето и по завршување на истото беше поплавување на подромски простори и навистина не би сакал сега да шпекулирам какви би можеле да бидат штетите, дали во однос на инсталација или на оштетени електрични уреди или на оштетени подови, зидови, што е нормално, очекувам дека ќе има такви пријавувања. Од информациите кои што ги имам од службите кои што беа на терен, нема предизвикано поголеми, посериозни материјални штети. Особено важно е да се каже дека немаме штети на општинската подземната инфраструктура, на каналите, на речните корита кои што се важни за одводнување. И овде сакам да потенцирам дека во ова време на криза ни е потребно партнерство во такви кризи од сите чинители. Нити можат сами комуналец, нити можат сами пожарникарите, нити можат сами полицијата да постапат на сите барања во исто време. Јас благодарам за трпението на граѓаните во текот на вчерашниот ден и за соработката на огромен дел од мнозинството граѓани, кои што соработува, контактира директно со мене, со сите служби,
за разбирањето кон вработените кои што го покажуваат и на вистина, ако некој беше на удар, тоа беа службите и вработените во противпожарната служба, вработените во комуналец и на вистина им благодарам на тие луѓе што неуморно постапија кон сите, пријави. Тоа е, да, и нивна обврска е, но навистина беа неуморни и немаше човек кој што беше ниту одбиен, ниту вратен назад или било што. Потребно е вклучување на, целото општество, на заедницата по вакви ситуации. Имате ли понуда, да речеме, од некои градажни компании на изазад со механизација и потребно ли беше во такви случаи? Освен во населено место Куклиш, со кое што се слушнавме, затоа што постојано разговарав со советникот од Куклиш, но веќе денес Македонија пате на терен, го чисти регионалниот пат, кој што го поврзува со Банско и во разговор со директорот, дека истата механизација, со директорот на Македонија пат, дека истата механизација ќе биде употребена за расчистување на делови од населеното место, пред се мислам на наноси. Друга потреба од механизација немавме, затоа што реално немавме посериозни проблеми во тој дел. И би сакал да прашам за критичните точки кои што се појавуваат, или те клучна е тркање да биде исчистена, таму имаше интервенции предходно. Дали како општински служби се локирани места на кои што треба да се биде внимателен и што би се презело за да се овозможи побрза апсорпција? Ако станува збор за огромна количина на дожд во едно време која што наврна, сепак, дали има позиционирани места кои што би требало во иднина да се разгледуваат и да се интервенира во насока на зголемување на капацитетите на одредени канали и места? Јас би коментирал овде за она што се обврски на општина Струмица во однос на одржувањето и чистењето на шахтите, одржувањето на речните корита кои што се во урбан опфат и секако на каналите и на породите кои што ги имаме во Струмица. Се појави проблем со запушување на решетките на породот Крушевска република, но од она што можевте и вие и граѓаните да го видат, во најголем дел беше од отпад. Таму имаше пластични кеси и секако вид на, отпад. И овде повторно апелирам дека ние ќе чистиме, но да имаме разбирање и за службите дека треба да соработуваме, односно да не фрламе ѓубре таму каде што не смееме да фрламе, и на крајот на денот никој не може да се бори против природата. И ова се моменти на отрезнување за сите нас, како треба да се однесуваме и зошто општината, советниците, јас постојано апелираме за заштита на животната средина, одговорно однесување кон колективното добро, како кон наше лично, за да не доаѓаат до такви моменти. Затоа повторно апелираме да оние граѓани кои што имаат потрупано дел од канавките, каналите во градот, во населените места, истите ги отворат, за да водата има некаков тек. Ако бидат потрупани, водата ќе си го најде својот пат, за жал најчесто завршува во домовите. Така да очекувам дека ова порака многу сериозно ќе сватат сите граѓани на општина Струмица, од градот, од населените места, и верувам и сум оптимист дека ќе ова ќе биде плотна една идна соработка, се со цел спречување на повторно појава на такви штети.